Добро утро, момци, девојки и дечки. Добро дошле уште едно мојо ново видео. Јас сум Кристијан, денеска, момци, девојки и дечки, ќе снимам story time. Како? На мене ми текна да направам песната Жолто коламбо. Сега сме друштво, као полно друштво, 100% ќе се пронајдат, као бевме друштво од црква. И 100% ќе се пронајде, мислам, едната ќе се пронајде, али другите не. Седевме у црква, на младинска. Седиме друштво, машки, женски, небитно. Пиеме, јадеме и наеднаш едно братче, Мате, пушти онаа песна. Онака, на почетокот само битчето идеше и на мене во тој момент ми текнува: „А зашто ја да не направам песна?“ И на Мате му викам: „Брат, каква песна да направам?“ И во тој момент, и баш тој период бев заљубен у едно девојче, кое нема да го именувам, ама беше многу убава, значи, бомбонче. И бев заљубен у тоа девојче едно време. И сега сум малку. И што беше фората, као, нешто се зазборивме околу коли. На Анастасија ја прашав, на друга Анастасија ја прашав, олдтајмери колку се стари, и она ми рече, може преку 30 и 50 години, небитно. И јас тогаш викам, па чекај бе, брат, јас ќе направам песна, Жолто коламбо. И имаше шанк позади, не беше баш шанк, она, кај што ги мијат садовите, има некој као масиче. Е, па, кај масичето јас отидов, ми дадоа као лист и пенкало и почнувам да пишувам као: „Жолто коламбо, мирисе на манго, јас сум кретен, по неа сум бесен. Есента дојде и таа ми пројде, те чекам, бебе, скупа, црна, иста како БМВ, целата усни у рекет.“ И од кога ја напишав песната и кога ја уснимив, и кога ја ставив на YouTube, значи, девојче толку си има згазено од смеење, од смеење што верувам дека душата сега ми ја мрази. Може ме мрази што живеам, али тоа што е. И така јас си ја напишав Жолто коламбо, така да, и ја ми беше напишана фристајл, и сатот моментално 7 и 1 минута, бараки го, лагано снимав си видео 7 и 1 минута. И тоа што, као, фристајл беше напишана мојата песна. И ова ќе се вика story time, како јас ја искомпонирав Жолто коламбо. А тоа беше тоа за ова видео. Ако се допадна, можете да оставите лајк, subscribe. Само да си го земам телефончето вака секунда. Момци, девојки и дечиња, тоа беше тоа за ова видео. Ако се допадна ова видео, можете да оставите слободно лајк, subscribe, да се subscribe-нете на мојот YouTube канал. А ние се гледаме со следно видео утре или после. А до следно видео, peace, bro. Жолто коламбо, мирисе на манго, јас сум кретен, по кики сум бесен.